денешниот настан, втората студентска конференција насловена студентската мисла во правото, политиката и општеството, всушност представува настан кој што го организира правниот факултет од Штип во соработка со мисијата на УПСЕ од Скопје. Ова е една од многуте активности кои што ги организираме во соработка со мисијата на УПСЕ во Скопје во рамките на проектните активности од проектот превенција на дискриминација. Превенција на дискриминација, говор од омраза и криминал од омраза, за кое што претходно имаме исто остварено дебати, разни работилници, посета на институции и така натаму. Конкретно, денешнава конференција ја организираме во соработка и со Правниот факултет Јустинијан I од Скопје и Правниот факултет од Тетовскиот универзитет. Решивме, ова всушност представува втора конференција, која што претходно и следи на една претходно организирана, исто од правниот факултет во Штип и Тетовскиот факултет во придржавниот универзитет во Тетово, која што подетално говореше за социјални нееднаквости, превенција на криминалот, омраза и така натаму. Меѓутоа, темата на оваа конференција се решивме да биде поопширна, да опфати нели повеќе теми од правото, од областта на политиката и така натаму, со цел да им дадеме можност на студентите да се вклучат во овие води, во истражувачките води, да продискутираат, да дават нови концепти, нови идеи, да изнаоѓаат нови решенија на проблеми и така натаму, бидејќи сите знаеме дека студентите од секогаш биле стожерот и двигателот на едно современо општество и од секогаш нели ги доаѓале со тие нови идеи. Денес конкретно на оваа втора студентска конференција, значи предвидени се три сесии, односно имаме пријавено околу 24 учесници, што доаѓаат од трите универзитети што ги напоменав, и конкретно ги дискутираат на теми од областта на дискриминацијата, на теми од областта на казненото право, правото, меѓународните односи, политиката и така натаму. Ова е настан особено значаен за студентите и се надеваме нели дека нема да застане тука, туку дека ќе го продолжиме да го негуваме и во иднината, затоа што правниот факултет на некој начин ете вложува во студентите, им посветува особено внимание и вложува доволно енергија нели со цел да ги ориентира според пристап нели на ориентиран на студенти. Во последниве години највеќе ги интересира казненото право и кривичните постапки, тоа им е така поопиплива материја, меѓутоа и граѓанското право е се поприсутно. Присутни се темите на превенција од дискриминација, човекови права, заштита на човекови права, превенција од говор на омраза и така натаму. Тоа се некои актуелни што можам да кажам дека исто така во последно време пројавуваат интереси за европското право. Со што ете можам да кажам дека и во следнава година исто имаме од тие причини воспоставено основано мастер за втор циклус токму за европско право. Ориентирани сме како ете како единка според нели оној пристап на студенти. Секогаш гледаме на студентите да им овозможиме што повеќе за да можат кога ќе влезат еднаш во тие води на вработување, на работни односи така натаму да влезат комплетно спремни, нели да ги подготвуваме за реалниот свет и на некој начин да изнудиме кај нив, бидејќи долго време се соочуваме со некоја заостанатост во однос на критичкото размислување, не само кај студентот, туку и кај општеството, така што да им воведеме на некој начин првите никулци, не првите, меѓутоа да продолжиме да негуваме нели таа критичка мисла кон општеството. Мојата научна истражувачка работа се однесува на независноста на македонското судство и владењето на правото во Република Македонија. Сметав дека ова тема е баш најинтересна во моментот, со оглед на фактот дека судството секојдневно е на удар од страна медиумите. По мојот заклучок е дека до ден денес Република Македонија се уште секоја политичка гарнитура која што доаѓа на власта, прв потек тоа е напад на судството. Сметам дека има доста меѓународни документи кои што го регулираат независноста на судството, а тие меѓународни документи се преточени во македонското законодавство преку Уставот на Република Македонија и соодветна законската легислатива, но сметам дека самиот судски совет треба да врши надзор над судовите и да ги отргне судовите од, односно политичарите да ги отргнат рацете од самата судска фела.